Juče sam upoznao ovu gospođu i mogu vam reći veliko je zadovoljstvo upoznati lekara specijalistu koji aktivno radi u struci i postiže izuzetne rezultate u Foreveru. Po profesiji je lekar anestezijolog, a u Foreveru je već petu godinu zaredom Eagle Manager, osvajač je autoprograma i putovanja na Global Rally. U Foreveru je od 2009. godine, znači već 10 godina, i ima ovako fenomenalne rezultate. Danas će nam pričati o tome zašto ona, kao lekar, preporučuje Forever proizvode. Molim vas da velikim aplauzom pozdravite našu dragu gošću iz Makedonije, senior Eagle menadžera, doktorku Rozu Gelevsku. Sobstvenici na Forever Business, dobar den. Ja sam deneska vozbudena i da bidam iskrena imam trema. Moram da izdrazam blagodarnost na domaćinite što me pokanija i mi dadao da bidam del od ovaj dijamet nastan. Po profesiju sam anestezolog, rabotam v Kumanovo. Do 2009. godina se kojdnevno so mojite kolegi primetuvavme deka nešto se slučiva. Se poveke bolni luge, mnogo dijagnozi. I mladi i stari, dijabet, kardiovaskularne zaboluvanja, autoimuni zaboluvanja, maligne zaboluvanja, za žal i mnogo počinati ljudje. Primetuvavme deka nešto se slučiva, međutoa ne znajevme što. Baravme način i prilika da dademe svoj skromen doprinos i vrabotenite i našite kolegi. Primetuvavme deka секојдневно сме изложени на загаден воздух, загадена вода, индустријски преработена храна, секојдневно изложени на стресови. Треба нешто да се внесува, да се користи, најдобро да користиме додатоци во исхрана, да бидат што поприродни, меѓутоа побезбедни. Нашите производи се најдобри. Дефиниција од Светска здравствена организација за здравје ја знаат колегите сите. Меѓутоа, за тие што не се медицински лица, дефиниција за здравје е состојба на телесна, духовна и социјална благосостојба, не само отсутство на болест и попреченост. Години наназад Светска здравствена организација апелира што помалку да користиме антибиотици. Меѓутоа, ние како народ, а верувам и вас, и кај вас тука како блиски комши, користење на антибиотици не е многу нормално. Ќе отиде некој со заболено грло и веднаш антибиотик. Јас навистина се секогаш реагирам кога ќе ми каже некој за прва настинка, па му дале панцеф или сумамет. Сосема погрешно и неисправно. Меѓутоа, за жал така е во пракса. На слајдот имате и слика како делуваат антибиотиците на бактерии. Горната слика, колкава голема била реактивноста, а колку доле колку биле неактивни бактериите, резистентни бактерии. Бактериите делуваат, антибиотици делуваат на бактерии, меѓутоа, за жал, резистенција се зголемува и апелирам после ова предавање. Нека лекарите, меѓутоа, кај сите ваш што сте, препорачувајте производи на Forever, затоа што не дават резистенција. Лоши навики, ја пошто од Македонија, зборувам македонски, ставив еден слайд, да, полесно да ме разберете. Лошите навики не можеме ние да ги смениме, меѓутоа, треба да делуваме, да направиме промена за нашето здравје. Зошто ги препорачувам производите на Forever Living Products? Затоа што содржат се што треба да содржат сите добри додатоци во исхрана. Како додатоци во исхрана се витамини, минерали, растенија, нивни екстракти или смеса од се. Сите тие у дефиниција што ги имаше додатоци се составни делови на нашите производи. И нашиот бета-каротен се состои од природни растенија и джинчија и мултимака и сите поред. Сите производи што ги имаме во Forever се произведени по традиционална по конвенционален начин, меѓутоа на традиционален начин, меѓутоа во современи супермодерни лаборатории и фабрики што ги нуди Forever Living Products.
Ги препорачувам производите на Forever Living затоа што постојат на пазарот 40 години. Па мора да признаете дека 40 години е доволна гаранција дека препорачуваме нешто многу квалитетно. Ги препорачувам производите затоа што ги имаат сите сертификати што се потребни за да ги убедиме луѓето дека овие производи се квалитетни и може да се користат секаде во светот. Препорачувам производи затоа што нашиот алоја вера гел е всушност растение, лист од растение, преработено, дадено да се користи по обав природен додаток во исхрана нема. А истиот тој лист од алоја вера гел, преработен во зелена крема, само обликот го сменува. Значи, препорачувате нешто корисно, безбедно, што дава одлични резултати и кај стари, и кај млади. Препорачувајте фрст да не користат, да го користат сите, да не користиме антибиотици, затоа што во фрстот има се што му треба на организмот да пројде полесно било која вироза без користење на антибиотици. Секогаш, кога дискутираме за производи, многу често на предавање ни се случа да ни кажат, па скапо е, знаете, во Македонија платите не се големи, многу луѓе не работат, скапо е, не можеме да се дозволиме да користиме такви производи. Меѓутоа, ако ги израчунате овие 4 производа, ќе видите дека тоа се македонски 100 до 150 денари, тоа е цена што се нашите пушачи даваат за само една пакла цигари на ден. Па дали е нешто поскапо и дали може секој да си го дозволи тоа? Јас сакам на предавањето во почеток не бев спремна, а сега кога одиме на предавање да објаснам дека секој наш производ да се објасни зошто уствари е ефтин. Замислете на предавање седат луѓе и колку кошта цена на чајот и ќе му кажеме во македонски денари 950 денари. Од израз на лице на очи се чита, о, многу е скапо. Па на пазар има чај за 30 денари. Е сега кога ќе ме објасните дека тие 950 денари, ако ги поделите на 25 кесички, една кесичка чај чини само 38 македонски денари и не треба да се размислува воопшто да се користи. И не верувам дека некој од нашите потрошувачи кога влезе во самопослуга, па земе да купи кока-кола, размислува дали е скапо. Земе, плати, иде. Само 10% од луѓето преземаат одговорност за нивното лично здравје. Тие се грижат, бараат совет, учат, конзумираат производи, конзумираат додатоци во исхрана. За останатите ние треба да се погрижиме. Да одиме, да бираме начин на кој ќе презентираме, да ги убедиме луѓето дека тоа што нудиме е квалитетно, а ќе ги убедиме само ако користиме. Кога препорачувам производи на Forever, горната дефиниција горе, сум со чиста совест дека препорачувам нешто квалитетно. На ниједен од нашите производи не пришува да се консултираме со лекар и со фармацевт, плашејки се дека ќе има несакани ефекти. Даваме нешто квалитетно, проверено, добро. Докторот помага, а природата лечи. Точно така. Природата наша ни го дала чудотворното волшебно растение алоја вера гел. Преработен производ, спремен во литарско пакување, прво користите, препорачувајте и раскажувајте за него на сите ваши што ги знаете, пријатели што ги знаете или што не ги познавате. Зошто да користите баш алоја вера гел? Затоа што по pH вредност е слабо благобазен. Затоа што ги прочистува цревата и цревните ресички и прави прочистување на нашиот организам. Затоа што го зајакнува имуниот систем, помага кај луѓе што имаат проблеми со алергија, луѓе што имаат проблеми со диабет, епилепсија, ги ублажува несакани ефекти на радио и хемотерапија. И најважно е тоа затоа што го менува квалитетот на животот. Откако го прочистивме организмот од внатре, со нашиот гел, мора да внимаваме што користиме за нашата кожа. Кожата на нашето тело е како орган што зафаќа најголема површина и треба многу да внимаваме што ќе мачкаме и што ќе користиме. Секогаш кога одиме во продавница и купуваме гардероба, гледаме да биде тоа памук, да биде пријатно за кожа, да биде, кожата да дише. Како што внимаваме за гардероба, да внимаваме и за нашите производи, бидејќи се што ставаме на кожа влегува во нашиот организам и се внесува внатре. Горната слика, многу храна, убава за око, меѓутоа, дали тоа што јадеме стигне до нашите клетки и дали се тоа што внесеме му помага на нашиот организам.
се разбира не, затоа препорачувам да користите производи за од Клин 9, не само за слабење како проблем, него за подобар квалитет на живот, па не само што ќе изгледате подобро, него ќе се и чувствувате подобро. Имаме преубави искуства со користење на Клин 9 програмата и програмата за слабење на мои корисници и мои соработници што препорачувале, се индивидуално кој колку ќе ослабе. Дали ќе ослабе некој 3 или 9 килограми за Клин 9. Индивидуално тоа кој колку се придржува и кој колку е спремен да смени навики. 2009 година, до 2009 година, ја имав професија анестезиолог. Соработуваме ние и со хирурзи, и со гинеколози, и оториноларинголози. Значи, секаде каде што има потреба, идеме и контактираме, соработуваме. 2009 година, докторка Снежана Контра ме покани на едно предавање, ми збореше за една фирма што нуди многу. Да бидам искрена, ја тогаш нема време, имав моја обврска, моја работа и нешто не се наоѓав тука дека треба да сменам нешто. И едно предавање, второ предавање, трето предавање, па и да пробам да видам нешто. Ми го смени животот не само на мене и на моето семејство, бидејќи ние сега сме дома Forever фамилија, расне моето внуче со Forever производи, а веќе керка ми и зет ми се вклучени во Forever и се менеджери, така да нивна професија е собственица на Forever бизнес во Forever. Голема благодарност за докторка Снежана, не само што ми покажа мене како да бидам успешна во Forever, него разработи бизнес и во Македонија. А моја звезда водиња, докторка Марија е вклопена во тој заеднички наш успех и благодарам на двете мои драги господи, што ми помогнаа многу да живеам некој подруг и поквалитетен живот. А за да бидам толку успешна, значи имав нивни насоки да ги слушам, ама имав среќа да најдам за сега 4 менеджери што ме следат мене. Сладјана Маджова, по професија е учителка од Свети Николе, многу успешна, млада, амбициозна жена. Тука е докторка Теута Ајети. Елена Гелевска, медицинска сестра, што имаме само исто презиме, ништо друго. Често ме прашуваат, вика, лесно е на керка, ти си помогнала. Не ми е керка, само медицинска сестра, што има исто презиме како мене. Благодарам, Елена. И последен менеджер, што го имаме, Фердеза Сулеймани. Ми фали 5, али се надевам дека ќе биде брзо. Од 2009 година се вклучив. Ја како особа не ме представува задоволство да имам скап джип, да имам голема куќа, ама патување многу сакам. Секоја мотивациона програма што имаше зададено од Forever, ја работев со мерак, тоа ми причинува задоволство. Пари колку, по моја сваќање, пари колку имате, толку трошите, ама патувањата се само мои. Значи, првото патување како игл менеджер беше во Мексико, во Канкун, бевме заедно со керками. Наредната година бевме во Коста Наварино, наредната година бевме на крузер, и ако приметувате, на првата слика сум со мажот, на втората слика со една керка, на третата слика со другата керка, имам две керки. Ме прашуваат колегите, зошто, вика, ти само одиш, а Драган седи дома. Па ја сакам патување. Му благодарам многу на мојот сопруг, што ми е максимална подршка во бизнисот и за патувањето не прави проблем. Ја идам и водам по некој од семејството. Последното патување бевме во Патаја пред Нова година, во декември месец, преубаво. Сликата намерно ја ставив да видите дека, додека првите 3 години бевме сами, две особи, сега веќе на наредното патување ми е керката, зетот и внучето, така да нашиот Forever бизнес не овозможи нашиот семеен бизнес да расне, се надувам дека ќе биде подобро. Прикажувам слики, не со цел да ви кажам каде сум јас била,
не е цел да се фалам кај сум била, него да ве мотивирам дека таму каде што бев јас или на некој наредно патување може да одите вие, само ако работиме. А најубава слика, од која сум многу горда, е сликата со господинот Рекс Мон во Мексико. Не можам да ви опишам ситуација кога ние од Македонија бевме само ја и керка ми, не максимално уважи и пречека како и групи каде што имаше од Англија, од Германија по 100-120 менаџери. Максимален третман и прифатеност, значи кој работи да биде соодветно награден и испочитуван. Ви благодарам многу што ми дадовте шанса да бидам дел од ова дружење и ви посакувам што поскоро да се сретеме на некое наредно патување, па да се сетите за моите игл менаџерски фотографии кои посакувам да ви бидат само мотив за работа повеќе. Благодарам.